нарековме дека денеска ќе зборуваме за за мускули, да така? Пипни. Добре, што ќе пипнеш, види? Кебапче. Доста со тоа кебапче, сјано. ти кај менажбаш, а види колку ти е тврст мускулот. Чудно. Вратно има разлика машко-женски мускули и слично нешто. Како и да, ќе го представиме веќе нашиот добар пријател Тоша Зафиров, професионален бодибилдер, фитнес тренер и слично. Имаме причина зошто е овде во студиото на Утринска на Телма, а тоа се големите успеси кои што ги прават на секаде низ Европа. Овој пат се вратија Зафиров и неговиот тим од Италија со навистина голем број на награди, меѓутоа ќе го препуштиме Тоша да ни раскаже за сето тоа. Тоша, добро ни дојде. Добро утро и поздрав до сите ваши ранобудни гледачи на Утринска на Телма. Не е добро, проблем. 10 до 9 веќе таман. Не ти е проблем на утро останување, нели? Па не, станувам и во 5 јас. Вежбаше утро? Да, да, да. Обавезно кардио, потоа децата носење по школа и тековни обврски. Што значи кардио вежби? Кардио обично правам дома или точак или на водно горе кај нас. Тршење или трака, степер, значи кардиоваскуларни вежби. А ако е лошо времето надвор, тогаш по дома? Тогаш дома, да. На велосипед, а? Па најбрзо ми е и нај... Наједноставно, да. И не може да одиш никаде, него е дома, така е. Тоша, се вративте од Италија од пред скоро време. Зборувавме и споминавме дека се вративте со многу битни награди. Како се представивте? Ако може сега да ги видиме фотографиите режија, бидејќи ќе зборуваме конкретно на оваа тема. Па... Ете. Се вративме од Италија, бевме на две такмичења. Значи, Мистер Универзум и Мистер Галакси се одржуваа во Бари и во Торонто. Оваа година беше второ ова такмичење, професионално. Јуни месец бе во Шпанија, Картагена. Така да овие беа непланирани за оваа година, кога го правевме календарот како би се одржувале такмичењата, но бидејќи беа две такмичења ден за ден и во Италија блиску се одржуваа градевите кои што беа, така да продолживме со диети и со тие макотрпни тренизи, за да мислам дека добро се представивме во добро светло на овие две такмичења. Кои беа условите тоше за да се биде бело од еден ваков надпревар? Па, јас лани земав про карта, професионална карта, тоа значи дека секој оној што е бил светски или европски шампион во својата категорија има право на таа професионална карта. Значи, ако ја одбереш таа професионална карта, значи веќе на тие европски, светски и сите аматерски такмичења не смееш да се надпреваруваш, мора само на овие професионални такмичења, а на овие професионални такмичења знаеме дека тука се надпреварува со најдобрите буквално во цел свет. Значи дека секој тој бил шампион светски или европски шампион со самото стекнување на таа прокарта. Но ова такмичење последното беше шампионот на Јужна Африка, што е шампионот на Израел, на Италија, што значи конкуренцијата беше многу голема. И самото учество со тие сите иминентни светски звезди, значи што многу, били, значи многу. А секој влез во финале е многу голем успех. Кои се вашите достигнувања конкретно сега во Италија на последниот професионален натпревар? По успеав да влезам и на двете такмичења во финале, не на тоа освоив пето место, не на тоа шесто. Добра. Значи, буквално од вториот од цел свет имаш. Значи, кажам, од Јужна Африка, Израел, Русија, Италија, браво, Шпанија, од секаде. Значи, самиот факт од шесто до второ место или до прво е многу мала разликата. Значи, не е нијанси делата овде. Кои се оние предиспозиции Тоша за да се одбере победник? Што значи тоа? Некакви размери, изглед на телото, начин, став на стоење, на движење, на држење. Што е тоа што практично се прави како проценка за да одреден човек биде или жена биде победник? Па, новија две такмичења малку ја експериментирав јас со себе, да видам баш поради ова што е тоа што го барат судиите. На првото такмичење излегов многу суф, многу чист, многу издефиниран, значи мислам дека малку и претерав со од преголема желба за што поголем успех. А на овие професионални такмичења знаеме дека излегуваат билдери со долгогодишен стаж кои што навистина изгледаат онака како што изгледаат. И мислам дека треба поголема мускулна маса, при тоа да се ускладе со дефиницијата на телото. Нормално се гледа и симетрија на телото и дефиниција и се, но пресудно е мускулната маса. Затоа за вториот ден на такмичењето качив едно 4 до 5 килограми за еден ден,
со пиење на вода и внесување на одредена исхрана. Може за толку кратко време може, да се каже. Може, да, бидејќи телото е навистина кај ме дехидрирано, премногу беше од непиење на вода, два дена пред такмичење прекинав со вода и со начинот на исхрана, со самиот влез на вода врзува за мускул, така излегов многу поголем. Вода ни капка? Ни капка. Излегов многу поголем од претходниот ден, но при тоа малку со поширок струк, така да мислам дека знам точно што ми треба за наредни такмичења. И мислам дека ќе биде подобар успех на фотографиите, на повеќето од нив, некако многу темен женската популација ќе мисли дека си чоколаден. Чоколада. Да. Тоа секогаш е така со темната боја, на вистина. Па да, тие се специјални такмичарски бои кои што се мачкаме таму. И јас ја открив мојата вистинска боја, што ми е, мислам дека најмногу ми одговара за набина. Така да овој бронзен тен е на вистина добар. Добро, тоа се да. Еден е точно за тебе. Неколку луѓе бевте во екипата, кој се беше со тебе точно? И Габриела беше во... Ова е сопруга. Да, освои едно прво место, едно четврто место. Децата беа со нас, мислам, они се наша голема подршка. Абсолютно. На сите такмичиња и... Браво. Еден помал тим ова година. Препознатлив си по еден мотив или пак по еден начин на размислување за тоа никогаш да не се откажуваш. Таков е и насловот на еден твој филм за кој неодамна и зборувавме. Би сакал збор два за него, а ќе преминеме потоа и на книгата. Па, имам навистина премногу прашања дали на Facebook или на Instagram или онака кога ќе се стретне во таа. Каде може да се гледа филмот? Филмот, да се најде? Филмот го има и на YouTube. Аха. Може го има по сите трафики, може и да се купи, го има кај нас во Теретана, може да се земе, значи пуштен и го продолжува. Претежно оде како поклон секогаш го даваме тој. Филмот е доста поучен и ја отсликува мојата реална слика за мојот живот, значи. Го работевме околу 2 години филмот и буквално е се опфатено, значи дома што јадиме, како јадиме, начинот на припреми, теретана, тренинзи, буквално сите мускулни партии се опфатени, секој што сака оној да почне со бодибилник може слободно да го изгледа и да научи све таму, сите вежби ги има буквално таму. И доста позитивно беше прифатен и се уште е прифатен. Добивам се уште безброј порака да е поради филмот што го изгледал или книгата што ја прочитал, добил мотивација за вежбање, да не се откаже кога сакал да се откаже и така. Патот кон врвото, од друга страна, се нарекува е името на книгата која што ја напишавте. За жал ја немаме овде во моментов, тоа што ни се извини вели во брзање и во сите тие работи не можевме да ја донесеме. Меѓутоа, двајца од вас кои што во моментов ќе ги слушнеме, ако може режија само телефонскиот број 3076677, ќе си ја подигнат книгата, меѓутоа во теретаната на Тоше. Тоше, само да објасниме каде се наоѓа теретаната и како може да ве најде. Теретаната се наоѓа во Кисела вода, кај препознатливата бензинска пумпа, познат како Мечкаров, веднаш сме во црвената зграда. Значи, да, за на Макпетол бензинската, да, ама да, од црвената. Така, доколку има заинтересирани, значи, патот кон врвот се нарекува книгата. Што има овде, Тоше? Што има опфатено во самата книга? Книгата е поголем дел автобиографска. Значи, од моите сами почетоци, од Тимјани книготино кој што сум роден, па до денешно скоро. И, но покри тоа да не биде само автобиографска, да биде еден вид досадна таа книга, малку измешавме, значи, од почетоците на бодибилдингот во Македонија, како кога започнале, кои се луѓе кои што ставиле трак во македонскиот бодибилдинг, на светско ниво, мистер Олимпија, Арнолд Шварценегер, за сите оние што биле мистер Олимпија, има кратка автобиографија, има многу начини на диети, значи, јас секогаш се трудам да го дадам оној реалниот начин и исхрана кој што е мој. Никогаш не измислувам нешто или да правам копи-пасти од интернет. Значи, ја буквално оно... Каков е тој реален начин на исхрана? Што се одржи? Брзоснова на што се темели? Па, во главно за такмичарскиот период кога се спремам за такмичење, повеќе базирано на протеинска исхрана, што значи дека кило до кило и пол пилешко месо. Мало количество на јаглени хидрати, значи 100-200-300 грама зависи од денот. Кој што е? Со хормоните со пилешкото место што правиме тука. Пееве 20 години, јадиме уште не сме почнале да кокотакаме, така да мислам. Добро. Добро. Некој крилца да не изникнат од некаде. Добро, дали имаме гледач на линија?
Добро, доколку не, оставете ги вашите имиња и презимиња во... А имаме, ајде да го слушнаме. Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете во програма сте. Ало, добро утро. Добро утро, кој ни се јавува? Камбуровски Стојче од село Подмочани Ресенско. Стојче, па каде сте вие, ве чекаме да ни се јавите? Па еве, само го чека вашиот број. Аха. И вчера му се најавив на тоа што зафирав преку Facebook дека ќе поборам денес. А, па вие сте биле во една комуникација интерна? Интерна. Да, да. Еве, ќе добиете и книга. Да. Вежбате ли, Стојче? Ако можеше нешто да додадам. Ајде. Пред се сакам да испратам пофалби кон Тоше Зафиров, како најголем спортист во Македонија, и мислам дека пред се човек со големо срце, така е. Пријател и се друго. Така е, се служуваме со вас. Благодарам на убавите зборови. И уште нешто. Сепак треба Гујнава да е прогласен за спортист на Македонија. Еве предлог, може би ќе не слушна некој, па зошто да не? Да. И утринска на Телма е во подршка. Да. Таа титула му не достига и треба да му биде одредена. Благодарам на подршката и од ваша страна. Ми значи на вистина. Да, дали тоа кога веќе го спомена спортист на годината, колку бодибилдингот се бројува во оние олимписки игри, не знам, спортски игри и така натаму? Постои, нели? Големи и помасовни натпреварувања, меѓународни, интернационални. Да. Има бодибилдингот, има Мистер Олимпија, кој што е едно од најпрестижни врвни такмичења во светот. Не е признат како олимписки спорт се уште. Значи, така. Сега се прави напори овие и мислам дека наредните или после тие олимписки игри ќе влезе веќе како олимписки спорт. И тогаш има олеснителни околности за нас како спортисти. Кои се следните планови на тоа? Што понатаму? Па искрено во план ми се овие две такмичења, ако можам да направам добри припреми, сакам оваа цела година да ги анулирам оние што ми се слабости, кои што мислам слаби мускулни партии. Слабости, так, ти слабости, леле. Да не ти се верува. Има ли одредено годишно ограничување или пак одреден период до кога би можело да се надпреварува? Одреден новие надпреварување кој што одиме челик што вели на ова дело. Не, посебна мотивација е што има многу постара популација. Значи во категоријата мастер што е над 60 години има обавезно по 15 такмичари најмногу. Што сега баш на последното такмичење се сликав и се запознав со еден, онака сртнуваме често патен такмичење, 74 години има од Англија. Активен си е нон-стоп и на Инстаграм сега онака го пратам во гледам човекот на вистина ведар, весел, насмејан, цело време во таретана, со млади луѓи околу него и мислам дека си го живее. Значи годините не се пречка. Има ли убаво нешто од тоа да си ја сакаш работа, да го сакаш тоа што го правиш, да ти исполнува, да бидеш среќен? Нема ништо убаво. Ајде уште еден гледач на линија, само да го вклучиме и тука ќе го завршиме разговорот. Добро утро. Добро утро, повелете во програма. Ало, добро утро. Добро утро. Кој ни се јавува? Се јавува мајка на 20 годишен син. Добро. Добро. Кој што вежба така, бодибилдер сака да биде. Како Тоше? Ако може за книгата на Тоше. Да, да, може, со тоа што ќе си ја подигнете во кисела вода кај Мечкаров. Да. Аха, може синот да отиде. Може, може секако. Ќе има Тоше име и презиме. Лично ќе се запознаеме со него, да. Да, благодарам. Ќе му ги препуштиме имињата и презимињата, така да во ред. Поздрав до вас, Тоша. Голема благодарност што одвои од твоето време и од вежбањето да дојдеш овде кај нас. Се гледаме повторно во некоја наредна прилика со некои нови предизвици, со некои нови победи и посакуваме се најдобро. Фала и на вас на секогаш дадената поддршка која што ни давате на нас и се надевам дека ќе се видиме со нови успеси. Да, за некој период само да започнат и другите надпревари и да најавиме за тоа што е добро да го испромовираме и бодибилдингот пред македонската публика, за тоа што и на крајот на криштата еден здрав спорт, а и едно добро оформување. И еден спорт кој што е застапен во сите спортови. Единствен спорт. Бас, така, секаде го и да. Баш така, токму така. Супер. Продолжуваме понатаму со останатите содржини на